Започна изградбата на спортскиот центар Стара гимназија во градот Берово. Три спортски комплекси ќе бидат изградени со средства од Агенцијата за млади и спорт и Општина Берово. Во тек се градежните активности на повеќе наменското игралиште, а по него ќе следуваат и фитнес зоната и кошаркарското игралиште. Се гради повеќе наменското игралиште одмах до самото повеќе наменско игралиште е веќе издадено одобрение за поставување на фитнес зона, т.е. ќе се градат фитнес справи каде ќе можат исто младите да ги користат. До самата фитнес зона, т.е. просторијата каде ќе се вградат фитнес справите, ќе се изгради кошаркарско игралиште, за кое веќе е поднесено барање до Агенцијата за млади и спорт и мислам дека за сите тие три објекти во спортскиот центар Стара гимназија се обезбедени средства преку владата на Република Македонија, а тоа е преку Агенцијата за млади и спорт. Спортскиот центар е дел од програмата на градоначалникот Драгин Аџински и сега по надминување на административните процедури, младите од Општина Берово ќе добијат нови модерни спортски терени каде што ќе можат да спортуваат. Морам да кажам дека тоа што сега се работи е влезено во мојата предизборна програма, дека ќе направиме спортски центар за младите во Берово и еве работите отпочна, иако требаше малце порано да се отпочне со овие активности, сепак некои административни бариери мораше да бидат надминати. Повеќе наменското игралиште, како што кажа градоначалникот Аџински, ќе биде пуштено во употреба до 23 август, кога Берово го слави денот на градот, а фитнес зоната и кошаркарското игралиште ќе бидат изградени до почетокот на пролета 2017 година. Инаку Берово, летово е во градежна офанзива. Покрај спортските терени се градат и нови локални улички, а во крајна фаза на реализација е и кружниот тек на влезот во Берово.